сезоната за паметење, во која двата најдобри македонски клуба влегоа меѓу 8 најдобри тима во Европа, Вардар и Металург сезонава отвораат ново поглавје во историјата на нашиот клубски ракомет. И оваа сезона походот на нашите два клуба кон самиот европски врв ке можете да ги следите на Алфа. Ракометарите на нашиот шампион, патот кон европскиот врв го почнуваат на 28 септември, кога во Скопје гостува стариот познаник Пари Сен-Жермен. Можеби двете врзани четвртфиналиња на Металург во последните 2 години треба да се толкуваат како врв на една генерација во сино, да наликуваат на најгорното скалило од природниот раст на клубот од Автокоманда или да се доживуваат како зенит на македонското учество во Лигата на ракометните шампиони. Но има и друг агол. Ова може да биде само залет, да претпоставува дел од постепеното искачување кон самиот ракометен Олимп или најава на вистинската кулминација. Во исто време, тоа што се случуваше во минатите 2 години е и обврска за сините да биде тоа што самите го наметнаа – балканска константа во главната европска ракометна машка лига. Кој како сака може да гледа на работите, но фактографијата и аргументите велат дека Металург полека, но сигурно станува институција во која се работи на долги патеки, а во исто време и тековно се остварува и не се живее за некои други, туку за сегашните времиња. Лино Червар е столбот околу кој се гради и се создава, тој се покажа како стабилна потпора за проектот кој одамна ги надмина локалните рамки и стана спортски бренд кој плени со се, па и со вон спортски грижи и акции. Хрватскиот тренер, типично за него, вели дека токму ова може да биде сезоната за историја и дека учество на финалниот турнир во Келн ќе ја направи 2015-тата незаборавна. Но на сите јавни амбиции конкуренцијата во која се најде Металург воопшто не е наивна и затоа повторно ќе се оди чекор по чекор. Амблемите на противниците, имињата на екипите се закана сама по себе, а нивните состави дури делуваат и застрашувачки. Сините ќе мора прво преку трикратниот и сезонава осетно засилениот кил, преку ревитализираниот и информациите велат конечно во играниот Пари Сен-Жермен, со втората шпанска екипа La Rioja, со првата и убедливо најдобра хрватска Загреб и новиот скап белоруски ракометен проект Брест, прво да обезбедат осмина финале, а потоа да размислуваат за завршницата. Многу ми насметаат и со право дека оваа група А е екстремно силна и неизвестна и дека многу веројатно ќе се случи во елиминациите да дојдат дури и полесни противници. Но за Металург никогаш и не било лесно, па во Автокоманда секогаш оделе по потешкиот пат до статусот кој несомнено го заслужија, а тој неспорно е до самите звезди. Навидум нема промени на главната носечката постава затоа што нема заминувања. Има освежувања со млади и талентирани, но најголем дел од нив се ракометари кои веднаш ќе бидат користени во шампионската лига. Делува дека интервенциите се правени со план и на сите позиции. Одиме поред. Голманот Коцич е донесен како алтернатива на триото Станич, Митревски и Мијатовиќ и веќе е во погон во СХ лигата. Крилото Џукич дојде како компензација за Златко Мојсовски и носи здрава конкуренција на десно крило за репрезентативецот Георгиевски. Липовина е втората опција на десната бековска позиција која веднаш ќе биде на испит поради казната на Вугринец. Марсенич оди на линијата и е замена по повлекувањето на Ванчо Димовски, а Борозан, кој од поодамна е во Автокоманда, сега ќе дебитира во Лигата на шампионите и е перспектива за левата шутерска позиција. Колку и да е староседелец, толку како засилување сега изгледа и враќањето на Наумче Мојсовски.
Креаторот во големите триумфи долго беше повреден, па неговиот камбек исто може да биде сметан како засилување, а знаејќи го стружанецот и сите негови квалитети, особено лидерските, тоа може да биде и најголемото. Ekipa imponira entuzijazmom. Danas ekipa koja ima entuzijazam ima jednu dodatnu energiju i to krasi našu ekipu. To je tajna uspjeha, kako ste rekli. Ne igraju tu imena neka velika, nemamo mi poput drugih niti uvjeta za rad, a niti imena. Ali trudimo se da pokažemo da uz borbu, uz skromnost, uz entuzijazam, uz zajedništvo, kad smo zajedno, da može se nešto napraviti. Mi smo jako gordi i ponosni na ovo što smo napravili prošlu sezonu i ja bih tako rekao da smo mi u 3 godine iz kvalifikacija postizali velike rezultate. I mi sada smo nekako zatvorili tu knjigu, otvaramo novu knjigu. Da stvorimo nove Lazarove, nove Mojsovske, novog Mirkulovskoga, novog Junovskoga, Markovskoga. Dakle, da razmišljamo i za budućnost rukometa u Makedoniji. Tako da, jako sam ponosan da mogu reći da mi imamo u našoj ekipi jedno 10 igrača od 18 do 22 godine, što nijedan tim u Europi u Ligi prvaka nema. Da vam nabrojim samo, ako tu govorimo o Dejanu Manaskovu, ako govorimo o Đukiću, ako govorimo o Nelovskom, o Talerskom, ako govorimo o Borozanu, ako govorimo o Cindriću, ako govorimo o mnogim drugim igračima koji tek trebaju napraviti karijeru. Tako da ja molim naše navijače da 7-8 tisuća, koliko god može, nek se nakrca cijelo semejstvo u dvoranu, ali da se ne razočaraju ako mi imamo i uspona i padova, jer mi radimo za budućnost. Ja sam uvjerenja da ćemo mi druge godine biti velika snaga Europe. Od ove sezone očekujem da bude borba, kako kažu Amerikanci i Englezi, fight, da bude fight na igralištu, to da. Ali čujte, ne možemo preko noći odrasti. Dijete raste polako, ali svejedno mislim da mi nećemo razočarati. Trener mora stajati iza ekipe koju ima. Znači ja najviše vjerujem u te igrače koje ima. A naravno sa vremenom, ako bude trebalo intervenirati, to ćemo napraviti. Ali ja vjerujem u njih, vjerujem u te iskusne igrače koji su perjanica našeg kluba, to su legende našeg kluba, ovi iskusni igrači. A uz pomoć njih rastu i ovi mladi igrači. Mladi igrači mogu napredovati, mogu izrasti veličine u velike igrače, samo zajedno sa ovim legendama Metalurga koji su uvijek bili u prvim redovima i oni će uvijek biti, kako se kaže, spiritus movens naše ekipe. Mi smo onaj prvi dio našeg projekta ispunili, da smo 3 godine za redom u vrhu Europe. Sada, uz pomoć ovih iskusnih igrača, sa mladim igračima, želimo narednu sezonu ići čekor naprijed. A ova sezona, govorimo sada o Ligi prvaka, će nam koristiti prije svega za iskustvo. Bez njega se ne može postići rezultat.
Вториот стрелец во минатата едиција од Лигата на шампионите се уште има жар, има желба за докажување за успеси и слава. Ренато Вугринец не старее и напротив, колку може би ќе изгледа нелогично, со годините добива на сила која во комбинација со искуството го прави незадржлив стрелец. 95-те погодоци од претходната сезона несомнено ќе ги предизвикаат тренерските штабови во Кил, Париз, во Загреб, во Логроно и Мешков да му се посветат на Вуги и на начинот на кој би се заштитиле од него, но прашајте ги во Колдинг дали десниот бек воопшто може да се задржи. Ренато ќе го пропушти стартот поради казната од последниот меч во претходната сезона, а седењето на трибините на мечот со Пари Сен-Жермен дополнително ќе го предизвика, ќе го мотивира да биде тоа што беше, тоа што е во следните средби. И затоа неиграњето на Вугринец следната недела е хендикеп, кој потоа лесно може да се преточи во мотив од кој полза ќе има пред се Металург. Предолго оваа спортска и предсеракометна публика живееше без една од малкуте своји големи звезди. И се грижеше публиката, се плашеа сите од непријатната повреда и дали и кога Наумче Мојсовски ќе се врати. А стружанецот со фатени корени во Скопје се врати и најавува дека ќе биде оној стариот, добар, всушност одличен стрелец, борец и мотиватор. Се надевам дека повредата е зад мене, пројдоа тие лоши работи, немам никакви проблеми, не осеќам никакви болки. Ми треба уште малце време да влезам онај такмичарски ритам. Секој надпревар све повеќе влегувам, така да мислам дека ќе биде стариот Мојсовски. 34-те погодоци од лани не се многу, но тие беа само до половина од сезоната. Ќе се сетите како тргна, бројките ќе одеат до небо сигурно повеќе од 77-те во Европскиот клупски шампионат во сезоната 2012-2013, кога беше под навод главен виновник за првото четвртфинале. Наумче Мојсовски е повеќе од обичен, бекот е многу повеќе од само еден ракометар во седморката, зошто и тој. И ние сите сме навикнати, тој секогаш да биде во центарот, да биде човек околу кого се врти. Неговото расположение најдиректно влијае на текот, на играта, на резултатот, на Металург. И затоа Наумче, добре дојде назад, радувај неповторно. Наумче Мојсовски е капитен на оваа екипа, носител, како да кажам, младите деца те гледаат со други очи, сакаат и самите те стават како лидер на оваа екипа, сите ќе бараат секако да повлечат по искусните, дали сме јас, Никуловски, Димовски, Вугринец, Станич и доста други. Мислам дека секако и младите ќе се ослона на нас да повлече. Со подкрепа наша, мислам дека тој чекор што треба да го направиме за тоа за нас за сега недостижно полуфинале Final Four ќе биде тој чек. Металург е една од најбоljih екипа на Балкану. Мој избор е био тај пред свега затоа што се овде веома добро ради. А поред тога и рад со тренерот као што Лино Червар е био еден од битних разлога мог долазок во овој клуб играч. Новиот голман на Металург е сигурно добар, одличен, а тоа со оглед на традицијата на спектакуларни чувари во автокоманда и истенчениот вкус на Червар можете да го донесете како заклучок и без да го видите. А кога ќе имате можност да го проследите Мирослав Коцич, тогаш сигурни сме дека веднаш во него ќе стекнете доверба. 33-годишниот чувар по потекло од Лесковац, а со кариера низ неколку српски екипи и катарскиот Ел Чаиш овде е како дома. Се прилагоди на екипата, во сеха демонстрира дека е класа и дека на него тимот може да се потпре. Ево, задње 2 години Металург направи велики успех. Тоа е четвртфинале и плас меѓу 8 најбоljih екипа. Наравно да е желја свих да се такав успех понови. Меѓутим, реално ono što se ovde kod nas očekuje je to da se plasiramo u nokaut fazu. Znači da prođemo grupnu fazu, a posle eventualno i zavisi od protivnika, potrebna je sreća i možemo se nadamo nekom rezultatu. Ali prevashodno cilj je prolaz u nokaut fazu. Корпулентниот Коцич, кому висината од 200 сантиметри не му пречи да биде со рефлексна мачка, се докажа лани во Војводина и веднаш стана желба на Металург.
Трансферот е реализиран, а сега не му останува да се наметне како прв голман и да го замени Станич, а тоа може да се случи само со бравурози на цртата. Оваа сезона мора да знаеме дека имаме доста нови играчи млади. Се воигруваме уште, овие што се надпревари од сека лигата ни служат токму за тоа, значи што подобро и поподготвени да го пречекаме стартот на Лигата на шампионите. Значи како што реков, има доста нови играчи. Треба време за тие да се вклопат во тимот. Нели се работи на тоа и мислам дека ќе влеземе поподготвени во Лигата на шампионите. Пред нас е година за конечно дефинитивно етаблирање на нашето репрезентативно крило во ракометар од и за самата европска елита. Гоце Георгиевски низ кариерата се одработе, сам заслужи и докажа дека вреди. Напредокот оди природно без вариабили, а константноста се гледа од реализациите. 38 голови лани, 31 годинава, патеми повреди и паузи и блесоци и одлични партии. Металург е сигурен на десната крилна страна, безбедна и нашата репрезентација, Гоце од автокоманда е на чекор од тоа што го нарекуваме светска класа. Делува дека Георгиевски поседува се што има најдобрите крила на планетата. Ако допред некое време недостасуваше искуство за иницирање на похрабри и соло решенија, сега и тоа веќе не е проблем. Ни силните надпревари во сите конкуренции акумулирано е доволно и сега знаењето и талентот кои никогаш и не биле спорни, мора да испливаат. Црногорскиот бомбардер реално е најголемо засилување за Металург во Лигата на шампионите. На Вуко Борозан скоро едногодишниот престој во автокоманда и настапите во регионалната и домашната лига му беа неопходни и потребни за вклопување во системот на Лино Червар и за прилагодување на играта на тимот. Ću dati sve od sebe da pomognem klubu i mislim da će biti jači. Sad vidjet ćemo. Prošle godine nisam mogao jer sam igrao challenge kup. 203 сантиметри високиот лев бек ги има сите можни одлики на голем играч, кому во моментов му недостасува само искуство, бидејќи екипите на Цетиње, Сплит и Карловац не се ранг на оние со кои тој и неговиот нов тим ќе се соочат во следните 6 месеци. Ova ekipa je baš kao spoj mladosti i iskustva, tako da mislim da imamo velike šanse i da dosta dobro sarađujemo s ovim starim igračima i mislim da možemo biti bolji nego prošle sezone. Вуко Борозан е пред се шутер, разорувач, како што во секоја врвна екипа е потребен и битен, но 20-годишникот игра и одбрана, а познато е колку е таа важна и колку само придонесе за сите успеси во автокоманда. Prošle sezone smo stvarno napravili veliki uspjeh i u Ligi šampiona i u domaćem prvenstvu u Seha Ligi, ali naravno da očekujemo da odemo korak dalje. Ako bi kako mogli, mi bi htjeli ići u Final Four, ali znamo kako je to sve teško i bit će napravno. Талентот е тука, Лино уште го бруси, Борозан допрва ќе расте, а со него и Металург. Navijači su naš 8. igrač. I ja mislim da smo s navijačima igrač više i da nam uvijek mnogo znači. Каков пласман очекувате во Лигата на шампионите? Имаме желба за тој Final Four, сепак има доста квалитетни екипи со поголеми буџети, со добри засилувања, така да ќе биде потешко оваа година, мислам, но сепак зашто да не будеме тур по Final Four. Pa nama je cilj isto kao prošle godine četvrtfinale, mislim da bi mogli, eto imamo tešku grupu, ali probat ćemo napraviti sve od sebe da uđemo što dalje možemo. Ova godina vreme je da го направиме тој чекор понатака од тоа што го направивме прошлата година, меѓутоа и да стигнеме до таму кај што стигнавме лани до тоа четвртфинал, исто мислам дека ќе биде година. Поново кога би поновили тај резултат, да би тоа било врховски резултат за нас. Мислам дека повторно да успееме до март месец да бидеме во Европа е огромен успех, а се понатака е повторно екстра. Кој е најтешкиот противник?
Mislim da imamo tešku grupu, sigurno da su tu Pariz i Kilian od glavnih kandidata za tu dosta jaka utakmica. Мислам дека Кил и ПСЖ се главни фаворити во оваа група. Значи овие две екипи ги сматраме за апсолутни фаворити во групата. Ќе пробаме и против нив да изненадиме, но наша примерна цел ќе биде битката со овие тима. Кил е најголемиот фаворит за првото место во оваа група. После ни следи ПСЖ. Kao favorit u grupi mislim da je kao i uvek Kiel, kao da ipak više struke osvajač Lige šampiona, tako da je mislim on glavni favorit u našoj grupi. Кој ракометар може да блесне во новата сезона? Pa sigurno da su to iskusni igrači kao što su Vugrinec, Mojsovski, eto tu Mirkulovski, Dimovski koji su prošli dosta toga i znaju teret utakmica i sigurno da se od njih najviše očekuje, a mi mladi koliko možemo uz njih. Мислам дека Наумчик ќе блесне оваа година затоа што лани немаше доволно напревари за да докаже и да покаже колку може и колку уме. Naš kapitan Mojsovski, to je naravno jedno najveće pojačanje za nas samim tim. Би очекувале поише од младите, зашто се понепознати за противниците. Кој е паметен, кој ќе биде најстабилен и кој најдобро ќе игра, ќе има шанси за многу повеќе во кариерата. Кои се прогнозите за пласманот на Вардар? Pa Vardar mislim da i oni mogu daleko pošto su se pojačali od prošle sezone. Вардар има една стварно одлична екипа. Се зависи за тоа дали ќе издржат сите, дали ќе бидат здрави. Меѓутоа мислам дека се зрели да стигнат да го поминат таа задња пречка што не успеа за малце лани. Мислам дека може да играат фајнал фор оваа година. Но имаат интересни противници и силни во групната фаза и мислам дека имаат тешки надпревари и нема да биде така лесно да се пласираат во првите четири. Лани ако беа близко до Final Four, еден гол ги делеше, зашто да не отиде на Final Four оваа сезона. Mislim da Vardar, on je jedan od kandidata za Final Four, ali ako se padnemo s njima pokušat ćemo da ih sprečimo u tome. Тоа беше се во оваа специјална емисија посветена на Металург. Бидете и оваа сезона со Алфа и уживајте во настапите на нашите најдобри тимови во ракометната Лига на шампиони.